Прво, забрана на сите јавни и приватни собери без разлика на обемот и бројката на учесници, концерти, театри, кина, спортски сали, теретани. Понатаму, кафетериите и рестораните да работат со скратено работно време до 18 часот и тоа внатре капацитетот да биде преполовен, значи да се задржи дистанцата од метар и пол до два помеѓу луѓето кои што престојуваат таму. Ова се новите мерки што ги побара Комисијата за заразни болести за борба против ширењето на коронавирусот. Мерките ќе бидат на сила до 24 март. Но немаше посебни мерки за заштита на новинарите на пресконференциите и судските рочишта. Министре, гледаме дека и во вашите пресконференции, но и на други настани кои се организираат од државните институции, не гледаме некоја посебна мерка. Гледаме и судските рочишта се одржуваат, каде што има присуство на голем дел на тие што сведочат. Дали мислите на ова насока да превземете некоја мерка за да се спречува и во јавните институции, и во пресконференции, циркулира голем број на луѓе. Ја би сакал денес да разговарам со министерката за правда, да видиме како ќе може да го разгледаме ова прашање, пак излеземе со став или со сообщение. А согласно еве денешната мерка, значи службата за општи заеднички работи веќе вчера зема обврска да набави средства за сите државни институции, согласно денешната ова нова мерка од веќе следниот прес ке треба да се седи тука поразредено и можеби да него подавате микрофонот од еден на друг. Ова предизвика смеа кај новинарите, но се чини дека веднаш имаше влијание. Еден новинар одби да земе микрофон за да постави прашање. Чек не се мерките поминати на владата. Министерот Филипче препорача да се остане дома и да се гледаат филмови, а регулаторната комисија за енергетика отиде и чекор понатаму. Побара да не се исклучува електричната енергија на домакинствата во следните две недели, дури доколку ги немаат платено сметките. Министерот во текот на пресконференцијата извести дека состојбата на тројца повозрасни пациенти заразени со коронавирус е лесно влошена, но дека се уште не се ставени на апарати за дишење. Едно лице се тестира бидејќи на 7 март дошло од Германија, а денеска појавило симптоми. Во меѓувреме назначена е и нова директорка на клиниката за дерматологија, откако претходната беше суспендирана поради позитивен резултат на коронавирус, откако била во Италија и не се оставила во самоизолација. Бројот на заразени останува ист, досега изнесува 9.